Со средства од Европската Унија во општина Василево почна изградбата на првата детска градинка. Градинката ќе биде со површина од 420 квадратни метри со капацитет од 50 деца, за што ќе се потрошат 247.000 евра од програмата за прекогранична соработка со соседна Бугарија. Ова е прва градинка што се гради во општина Василево и истата треба во септември да ги прими првите дечиња, тврди градоначалникот Ванчо Стојанов. Еве, презедовме и ние како општина еден таков чекор, за да можеме да изградиме еден таков објект каде што ќе се вреднуваат семејните вредности, каде што самите деца ќе се оплеменуваат уште од најмали нози, на една предучилишна возраст, на едно воспитание и сметам дека еве денес дојдовме до конкретниот проект, кој сметам дека за една година, во септември 2013, ќе бидеме сведоци и на функционирањето на овој објект. Реализацијата на овој проект од програмата за прекогранична соработка со општината Струмјани од Бугарија. Градоначалникот Илиев смета дека овој проект ќе ја продлабочи соработката меѓу овие две прекогранични општини. А този проект с општина, совместно меѓу општина. Реализацијата на овој проект е важен за нас. Кај нас од овој проект ќе се поставува парна инсталација во дел од градинките и реконструкција на дел од детските градинки во Струмјани. Создадовме една добра соработка и на ниво на основните училишта. Ова прекогранична соработка е од голема важност за овие две локални самоуправи, односно за нивниот развој. Проекти во општина Василево. На денешното отпочнување на изградбата присуствуваше и министерот за труд и социјална политика Спиро Ристески, кој подлече дека владата застанува зад секој успешен проект. А ние како влада во целост ќе ги поддржуваме и финансиски и кадрово ваквите проекти, затоа што навистина постои исклучителна потреба од проширување на мрежата на детски градинки во Република Македонија. Ние во неколку наврати како влада тоа го потврдивме, го најавивме и кажавме дека ќе работиме на истиот процес. Градинката треба да биде готова идната година. На голем број млади брачни двојки ова установа ќе им биде во корист. Сања Треанова неодамна изјави дека ваков објект е потребен, со оглед дека нејзиното дете нема кој да го чува. Тоа јас како млад родител сметам дека отварањето на една градинка во Василево е многу леснителна околност, бидејќи во ваква рурална средина има жени кои одат на нивите, нема кој да им ги гледа нивните деца, па затоа ќе биде многу добро за нив и за сите децата да ги носат во градинка. Објектот ќе биде изграден според сите современи стандарди и ќе биде енергетско ефикасен. Со реализацијата на овој проект, општината ќе реши еден од проблемите кои се наметна во оваа локална самоуправа.